narodi, честит и вековите ни е празник. Божик е највесилиот од 15-те христијански празници, кога се празнува денот на раѓањето на Господ Исус Христос. По повод рождеството Христово, во соборниот храм Свети Климент Охридски, традиционално се одржа литургија, со која чино началствуваше поглаварот на Македонската православна црква, Охридска архиепископија, господин Стефан, кој што заедно со светиот архиерејски синот, до свештенослужителите, монаштвото и до сите верници, упатија Божикно послание за мир и благослов од Бога. Христос, нашиот вистински Бог, кој заради нас и нашето спасение се роди во пештера и беше положен во јасли, по молитвите на неговата пречиста мајка, по молитвите на свети Климент, архиепископот Охридски, и по молитвите на свети Василиј, архиепископот Герак, Кесариски и на сите свети, да ме помилува и спаси. Божикното утро се одбележува уште пред изгресонце, со звоната на православните храмови, наутро се оди на литургија, а по службата се прима нафора. Треба да бидеме исполнети со позитивна енергија, со љубов, добра настројка, добра мисла и сите добри желби исполнети. И добро здравје. Нашата Македонија да ја чуваме и да ја браниме. И пожелувам на сите убав, на овој убав ден, да се собереме со фамилијата и Господ здравје да дава мир во државата. За вас, младите, наубави пожелувам. Сите да се вработат дома, да си седат кај своите родители. Си посакуваме сите да имаме здравје, љубов во семејството, да не прати за целата 2018 година. Дојде ли често во собрание? Да, доаѓаме за Божик и за Великден. Сите да се срешни, живи, здрави, љубов меѓу нас луѓето, да се сакаме, да се почитуваме. А за младите е вработувачка дима. А ми е пензионери, пензија да взимаме. Божик, според црквата, е еден од највеличествените празници. Православните верници си посакаа здравје, среќа и сплотеност до своите сограѓани.